Во вечерашната дебатна емисија Отворено зборуваме за соживотот и верската толеранција. На религиите им е иманентна исклучивоста, односно прифаќањето на сопствената вистина како единствена, но исто така иманентна за религиите е и толерантноста, односно почита на секој вистински верник кон верник од друга вероисповед. Што се однесува до етничката толеранција, односно до соживотот, станува збор за меѓусебно почитување, за почитување на луѓето од различна етничка припадност, бидејќи пред се сите сме луѓе и граѓани на оваа држава кои имаат заеднички интереси и исти проблеми. Дали во Македонија меѓу граѓаните на оваа држава конечно созреа свеста дека секој вид на нетолеранција е исклучиво на нивна штета. Што прават институциите чија основна задача треба да биде практикувањето, односно промовирањето на соживотот во интерес на општото добро. Во следната емисија на Отворено дебатираме за соживот и верска толеранција. Дали е Македонија пример за вековен соживот меѓу народите со различни религијски верувања или уште еден дел на балканското буре барут? Дали религијата и незините вредности се злоупотребуваат за меѓуетнички поделби или верата може да биде мост за соживот и толеранција? Има ли политиката влијание врз верските заедници и религиозните групи? За соживотот и верската толеранција вечерва дебатираме со отец Игор Калпаковски. Добро вечер и добро дојдовте во Отворено. Со господинот Рамадан Рамадани, колумнист во Фокус, аналитичар, познавач на оваа материја, и колегата Зоран Бојаровски, новинар, исто така добар познавач на оваа проблематика. Ќе почнам со отец Калпаковски. Од вашето искуство, вие долги години сте духовен човек, посветен на својата работа. Има ли во Македонија религиска толеранција и соживот? Меѓутоа, да го фатиме прашањето и на институционално ниво и меѓу верниците. Па има соработка и на ниво на институции и поединечна вака меѓу луѓето. Сега квалитетот е прашање на... За тоа може да се дебатира, дали има се разбира. Ние живееме тука во едни покрај други и имаме нормално некакви соодноси долго време многу, така што имаме и подолготрајно искуство и на моменти било нели тоа подобро, некогаш по лоша била толеранцијата и соработката. Меѓутоа не би рекол дека постои само сопостоење, имало и соработка и сега мислам дека има во некои основни моменти. На институционално ниво има нешто базично, меѓу луѓето мислам дека поголема содржина има соработката со животот меѓу луѓето отколку на институционално ниво. Христијаните ги оценувате како толерантни? Па не, како да ви кажам, христијаните. Јас го оценувам толерантен секој човек кој се труди така да размислува со аргументи, аргументирано да размислува, вистинољубиво. Колку човекот е таков, тој има добра основа да може да соработува со други, да комуницира на квалитетен начин со други, така што тоа е базата воопшто на една добра комуникација, па и во религиите исто така. Иако морам да ви кажам, секоја се зборува за религии, така, мене ми е тоа многу општо, тоа религии, и многу социолошки поставено. Значи, јас лично не се ни чувствувам повикан да зборувам за религиите како такви и нивната соработка. Можам од некое лично искуство како човек од православната вера, како свештеник од православната вера, од тој аспект како човек општо кој има некое сознание за религиозните моменти во битието човеково да зборувам. Вака општо за религиите за мене е преширока тема. За
функцијата, односно она што Македонската православна црква би можела да го направи повеќе во поглед на верска толеранција, но сега за да ја отвориме емисијата со почетни излагања, господин Рамадани, еве 15 години по рамковниот договор во сиот овој период од 20 и колку 5 години независност. Каква е состојбата? Имаме ли соживот и верска толеранција? Па, генерално има соживот, значи ние пак не треба да заборавиме дека некои ужаси кои ни се случија наоколу од тоа што беше во дел на вашето излагање како буре барут во Балканот, иако не се сложувам со тоа, да сепак Балканот кога би се мерил дали квантитативно, дали квалитативно, по ништо не се разликува да е пострашен од другите региони во земјината топка, но да не заборавиме, значи Македонија сепак имаше една добра, да кажеме, судбина ли е тоа, дали е учинок на народите што живеат тука и на граѓаните, но Македонија некако се извлече од тие ужаси со, да кажеме, најмалку страоти или и со оглед на мултиетничноста, значи можеби ние по броеви да не се споредиме со некоја Словенија, можеби која имала помалку жртви, помалку ексцеси, помалку конфликти така натаму, но ние со оглед на огромната мултиетничност во посто кој го имаме и разновидноста на тој соживот, ние релативно добро се извлековме. И јас генерално мислам дека во Македонија има соживот, но тој соживот пред се е карактеристика на долгото и, да кажеме, вековното заедништво на луѓето и на граѓаните кои живеат во Македонија, а никако не е случај на секојдневните случувања кои некојаш знаат да избиват на површина и кои го прават животот уште потежок на граѓаните кои живеат во Македонија. Да наведам со пример, мислам дека она доброто што доаѓа во соживотот, доаѓа од тоа вековно традиционално искуство на живењето меѓу себе, покрај себе и заедно на разни заедници, а она лошото кое доаѓа е пред се од тие два аспекта. Првото е вклучувањето на секојдневното политичко некојаш манипулирање, некојаш управување со некои аспекти на религиозноста и второто нечинењето на институциите, на луѓето елитите кои ги предводат овие граѓани во заедништво. Значи, тие кои што би требале да стремат кон коезија, кон инклузивност, кон градење на заеднички модели, ние гледаме на неколку пати дека го прават токму спротивното, ги разделуваат луѓето, ги разјадуваат помеѓу себе или ги хранат некои предрасуди кои би требали токму тие да ги уриваат. Господин Бојаровски, една оценка на состојбата. Па еве јас ќе кажам за да внесеме малце динамика во ова расправа, ја ќе бидам малце по радикален во мојот став, но не само заради тоа да внесам динамика, туку стварно верувам во тоа дека ние во Македонија мора да се соочиме со тоа дека Македонија не е толерантна држава. Ова ќе го подкрепам со неколку факти, поврзани со настаните на кои се сеќаваме и кои се многу свежи. Ја ќе спомнам само два. Црквата на Кале и крстот и двоглавиот орел во Чаир и во Бутел. Овие два настана ги спомнувам за да ја подкрепам мојата теза и уште малце да ја образложам во таа смисла. И кога велам дека Македонија не е толерантна држава и дека ние, но во исто време имајќи го предвид тоа сето што го кажува господин Рамадани, дека ние имаме одредена историја и одредено искуство кое се должи на желбата и на толеранцијата на граѓаните во Република Македонија, без разлика на тоа на која верска припадност припаѓаат или од која етничка структура доаѓаат, но мојот став се должи на тоа и тоа сакам посебно да го образложам, се должи на користењето на
многу чувствителните прашања кога станува збор за етничките и верските разлики од страна на политичките елити. Во соработка со религиозните, со верските елити, со елитите на верските заедници во Република Македонија. Од таа синергија и од таа желба на политичките елити да ги контролираат и да управуваат со животот и со чувствителните прашања кои произлегуваат од верската припадност, од уверувањата религиозни, од тој тип на припадноста на луѓето, управувањето со тие чувствителни прашања, спомнувајќи ги тие два настана, ми укажува и ме наведува, ме тера на тоа да кажам дека ние во Македонија си играме со многу опасен оган кога се во прашање овие работи. И кога е во прашање со животот за кој го зборува господинот Рамадани или господинот Калпаковски, но ние многу опасно си играме со тие работи, а овие два настана што ги спомнав, односно три, многу силно го илустрираат тоа што сакам да го кажам. Значи, вие велите дека во суштина во меѓучовечките односи меѓу граѓаните постои една тенденција на соживот и на соработка, а оние кои што треба тоа да го поттикнуваат се оние од кои што граѓаните всушност треба да се заштитат. Да, тоа се тие. И уште една исто така важна теза која сакам да ја кажам или аргумент која истапувам со еден ваков став е тоа дека ние во Република Македонија со години не ги читаме вистинските пораки што ни доаѓаат од сериозните меѓународни институции кои укажуваат на овие работи. Почнувајќи да речеме од Freedom House репортот кој вели Македонија делумно слободна земја, меѓу другото и заради ограничувањата на верските слободи, да речеме или редовните извештаи на State Departmentот, на нашиот стратешки партнер, Соединетите Американски држави, кои велат, кои во секој извештај не пропуштаат да кажат, се разбира на почетокот со еден дипломатски речник, во Македонија се може да се каже дека се почитуваат верските слободи, но потоа во речениците понатаму следуваат оние точки, се наведуваат оние точки кај што кои ние не ги препознаваме како важни за да ги препознаеме опасностите што се кријат во на оваа тема. Многу поконкретно, во Македонија со години наназад има обиди за регистрација на неколку верски заедници кои се обидуваат да го решат своето прашање врз основа на уставот што им го гарантира тоа дека секој човек во Република Македонија има право да си ја избере својата вероисповест слободно и да ја практикува на начин на кој таа вероисповест му налага согласно со уставот, а уставот ја гарантира таа слобода. И исто така во членот 20 од истиот тој устав, претходниот 19-тиот ја гарантира таа слобода, а 20-тиот вели дека граѓаните што имаат одредена верска, што се веруваат во одредена, што припаѓаат на одредена верска припадност, може да се здружуваат и да организираат здруженија. Македонија со години се одбива регистрирањето на неколку верски заедници. Има и од верски заедници од исламот, но има неколку кои произлегуваат и кои сакаат да се регистрираат како православни верски заедници и тоа не им е овозможено. Во земја која се декларира како секуларна, по прашањата за регистрација на верските заедници, судот, кој треба да го одобри регистрирањето на тие верски заедници, ја прашува Македонската православна црква за мислење дали да ги регистрира или не тие верски заедници. И веќе има апликации против државата пред Европскиот суд за човекови права во Страсбур и овие работи веројатно ќе мора да се решаваат колку сме поблиску до приемот во Европската унија, бидејќи сега можеби постои некаква перцепција дека тие не се некакви суштински забелешки на кои што сега треба да им се обрне внимание. Не велам дека тоа моја перцепција, меѓутоа така сметам. Меѓутоа да се вратиме ние на соживотот и на само да поентирам со тоа дека е апсурдно во една секуларна држава да прашувате за мислење за да одобрите регистрација на верска заедница. Македонската православна црква во овој случај бидејќи се работи за православни верски заедници. Тоа е навистина апсурдно. И тоа зборува дека во Македонија постои узурпација на тој тип на слободи и права од официјализираните, институционализирани верски заедници во Република Македонија, пред се мислам на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, како што се нарекува, и на Исламската верска заедница. И тоа е прашање кое сериозно
влегува во делот на она што значи дека во Македонија не постои толеранција кога се опрашања верските права и слободи, и од таму потоа произлегуваат сите овие работи за кои се разбира сум подготвен понатаму за зборува. Отец Калпаковски, вие пред долго време на една трибина изјавивте религијата е многу погодна за манипулирање и многу манипулиране и злоупотребуване во текот на историјата. Ако се сеќавате, дали неодамнешните настани Суралот и Крстот ги гледате од тој аспект и се разбира доколку сакате можете да одговорите на овој дел од излагањето на Бојаровски? Па добро, јас сега морам да кажам дека, како да ви кажам, ние тука во Македонија се чудиме на случувања кои што постоеле, не знам, постојано. Мене многу од работите што се случуваат во Македонија, мене лично не ме чудат, бидејќи се или позитивен или негативен израз на животот, на односите меѓу луѓето, меѓу институциите, нека биде да речеме. Така и ова околу консултацијата. Јас, например, предпоставувам, немам информација, ама предпоставувам дека кога станува збор за тоа за што зборуваше Бојаровски, дека била консултирана Македонската православна црква, но пак консултација на црквата по некое прашање, како да кажам, не предизвикува чудење, како да речем. Затоа што одлучувањето за тие работи е во раците на политиката. Кога станува збор за политичките работи, кога станува збор за законодавните работи, тоа се прашање на политиката, прашање на уставниот поредок, како тие ќе ги уредат. Инаку сосема нормално ми е познато дека постојано постојат советници кои се поврзани со религиозните работи, дали завршиле школи, теолошки факултети, дали за исламска теологија, дали за православна теологија, дали панели и другите протестантски теологии, стално постојат некои советници за тие прашања, што е сосема нормално. Сега, колку тоа... Ја не би рекол дека Македонската православна црква става печат на, како да речем, апропо тоа. А второ, мислам дека главно прашање во овие соодноси меѓу црквата и државата е колку успева црквата. Сега јас, извинете ме за црквата зборам, ви спомнав преска дека не можам да зборувам за религиите општо, бидејќи оваа област ми е позната, сега не можам да, например, ќе се изгубам и да зборувам за исламската заедница, а не па за друго. Затоа ќе кажам за црквата и државата. Значи, главниот момент се посегнувањата од страна на државата да се употреби црквата за одредени, како да речам, за поддршка на одредени проекти, така да се изразам, државни, политички, и желбата, потребата да се искористи, да се злоупотреби црквата во тоа движење. Сега, мене тоа па и не ме многу ни чуди, бидејќи ние живееме во еден свет кој е дефиниран врз основа правнички, врз основа на ова корпус юрис цивилис на Јустинијан, врз основа на римското право, врз основа на една традиција која што е склона да ја третира црквата како функција на држава. И затоа многу злоупотреби произлегуваат од таму, многу притисоци произлегуваат од таму. Зошто тоа успева? Зошто црквата се става во ситуација тоа да успее, бидејќи единствениот начин на кој што може да се... Еве, вака јас размислував околу апропо ове, како да речем, јако рековме, нели, дека може нема да го спомнуваме тоа со крстот и така натаму. Ама еве, јас размислував, викам сега како. Да речеме, сака некој да направи христијанско обележје. И го повикува архиепископот да освети темел. И што треба архиепископот да му рече? Не, извини, јас не можам да дојдам. Како може тоа да го направи? Каква е таа злоупотреба? Друга работа е сега проценката што ќе ја направи, бидејќи
Во крајна линија може и тоа да го направи, меѓутоа каква проценка треба да има за да направи такво нешто, да речеме да не бе водач на православна црква, да рече, видете сега не е баш зошто да го осветиме крстот. Добро, како оценувате реакцијата на МПЦ после сето тоа што се закануваше да стане инцидент, меѓутоа за среќа? Па јас слушнав едно соопштение од Скопската епархија, мислам беше, во кое што беше оценет тој чин како вандалски. Мислам дека тука нема ништо нерелевантно, тоа беше вандалски чин. Владиката Пимен рече... А сега, другите конотации политички околу тоа, значи јас се обидувам да не завлезам во политиката, и тоа е сфера која што треба да ја Не, меѓутоа зборуваме сега која е улогата на Македонската православна црква во меѓусебното прифаќање, да речеме, во неподдржувањето на вакви едни запаливи случувања. Значи, јас сега ќе спротивставам едни два става на луѓе кои доаѓаат од Македонската православна црква. Тоа е владиката Пимен кој вели обично низ целиот свет спомен обележјата се ставаат како символ за крај на крвопроливањата, а овде се ставаат орли и крстови да почнат безумствата, на што имаше бројни реакции. А во соопштението од Скопската епархија, каде што, нели, како што рековте, вандалски чин е квалификацијата на уништувањето на темелите, има едни два пасоси кои што се малку спротивставени. Прво велат, ги повикуваме и охрабруваме поборниците за слобода и демократија во нашата држава да го кренат својот глас и преку демократски средства да повикаат на заштита на загарантираните права на христијаните во сопствената земја. За веќе во следниот пасос да се напише, ги повикуваме граѓаните без разлика на национална и верска припадност да останат смирени на ова и можните слични вакви провокации и да остават институциите на системот да го вратат владењето на демократијата и правниот поредок. Па се вака, јас може да се спори околу очигледно дека капацитетот на институциите кои треба да раководат со тие работи, еве конкретно настана проблем со спомен обележјата. Значи, капацитетот на институциите кои треба тоа да го уредуваат е слаб. Значи, како да ви кажам, не е на крајот, во крајна линија, сметам дека не е работа не е област на духовното водство да ја проценува политичката ситуација во, како да кажам, во крајна линија зборам, не дека сите сме политички битија, значи имаат некој осет за политиката и луѓето во духовноста, меѓутоа не е во крајна линија нивна работа со тоа да се занимава. Ако една институција нема доволно капацитет да постави како што треба едно спомен обележје, тогаш тука настануваат проблемите. Јас сега не би... Моето мислење е такво се. Мадани, вие рековте многу време пошто се рековте дека ова ви личи на промена на контекстот на големата политичка криза во едно ваше јавно излагање пред известно време. Јас би додала криза која обедини голем дел од граѓаните во нивни заеднички интереси настрана од политичарите. Рековте дека е ова узурпација на символи. Како вие гледате на целата оваа ситуација и на образложението од МВС и како можеби и ИВЗ требаше да постапи во реакција на сето ова? Во овој случај, значи имаме една елементарна диспропорционалност, значи се работи од една страна за етнички символ, за национален символ на албанците, тоест орелот, со некои конотации од конфликтот во 2001 година и така натаму, и од друга страна имаме значи ставање на еден верски символ со, нажалост, значи со осветување од традиционална верска заедница. Но она што при овој случај треба да се наведе, значи пак да повторам, мислам дека тоа од условно речено од двете страни се прочита како такво наметнување на промена на контекст. Вие знаете дека ние на некој начин сме држава окупирана од внатре, тоест гледаме енормноста на окупираноста на нашите институции, значи почнувајќи од најобичните инспекторати кои би требало да ја вратат легалноста во тие општини, било тоа да е Чаир, не знам, Бутел и така натаму, па се до врхушките, значи до министрите кои еднаш ги гледаме на осветување на еден крст како иницијатива на некој си светски македонски конгрес, а од друга страна ги гледаме во шаторите како протестира. Тоа се едните исти министри у едната иста влада. И мислам дека тоа
доведе до тоа да народот, условно речено, пак ќе кажам, од двете страни препозна дека таму всушност нема народи, нема обични граѓани, дека тоа е некаква партиско-политичка игра или ујдурма во која тие не би сакале да влезат. Ова со узурпацијата на символите, кое може да се повтори, но веруваме дека никогаш нема да се повтори, ние треба да разбереме еднаш за секогаш дека тоа е многу ризично. Значи, било тоа да е во етничкиот, било тоа да е во политичкиот контекст, но секако е најризично во религиозниот контекст, е всушност едно апостатично однесување кое ние го препознаваме денеска во светот. Она што Светскиот македонски конгрес го направи со крстот и она што Дуи го направи со орелот е истото тоа што денеска гледаме по телевизии, што ИСИС го прави со исламот како религија. Значи тој наметнува една застава, се повикува на нешто и без никаков аргумент и без никаква легитимност ги вади луѓето. Значи тие кои што нема да ја признава таа владевина, таа узурпација на тој символот конкретно од една религија од исламот, таа ги нарекува за отпадници. И при тоа не гледа, значи, дали се тоа муслимани или не се муслимани, не препознава никаква разлика по тоа, ги прави веднаш како други. И во основа ваквото исто однесување, затоа го илустрирам со ваков познат глобален пример сега, за да ја разбереме сериозноста на она што ни се прави. Исто така, значи, орелот се става таму не да се велича албанството, не да се зацкрие Дуи за тоа и така натаму, туку и заради тоа дека тој што ќе стане карши тој орелот, например, јас лично сум ја нарекол како ламарина една ставена таму, јас веднаш престанувам со тоа или најмалку, значи имам флека во моето албанство, или друг еден православен ако стане против крстот и каже дека тоа не може таков крст да има, зашто тоа крст е, не знам, дело на политеисти или како ќе го нарече дека е од антички македонци поставен крст и не важи во историски смисол и така натаму. Значи по тие примери тој веднаш престанува да биде македонец или се нарекува отпадник и така натаму. Значи се прави едно исклучување кое како? Да, ама не, ова е ризичното. Значи тоа апостатичното однесување да го исклучи тој всушност и својото тоа е многу опасно и е најисклучителната мера. Ние треба да знаеме дека и религијата и религиозното представување е дел од овоземните работи. Значи, она што е надземно, тоа е верата што луѓето понаособ ја чувствуваат. Но религиозното представување е овоземно. И за неизе исто важи она што познатиот германски филозоф Имануел Кант го рекол, дека се што ќе дотакнат човечките раце тоа се намалува. Значи, и она највозвишеното, значи апсолутните вистини кои луѓето склонно нивната вера и религија ги препознават како апсолутни вистини, која доаѓа овоземно, која ќе падат во човечки раце, нажалост, значи тие знаат да имат своји аномалии и грешки. Има тука и еден друг аспект. Верникот кој што е навистина во верата, веројатно почитувајќи ги вредностите во кои верува, многу по-мала е шансата да се согласи да направи нешто што може да доведе до вакви, како да речам, изрази на нетолеранција. Меѓутоа, прашањето е колку кај нас верниците, иако имаме една анкета на Галоп од пред неколку години каде што луѓето се изјасниле 90% од нив дека се религиозни и дека имаат своја вера, се луѓе кои што ја сватиле суштината на верата. Господине Бојаровски, можете да прокоментирате кои се имаме прашања од гледачите, мислам дека е кон вас насочено. Значи прокоментирате, па ќе го повикам граѓани. Затоа што сакам на неколку работи да реферирам, бидејќи се многу битни. И не би сакал така да поминат и да ги абстрахираме или да исчезнат некаде во емисијата. Не може, кога зборуваме за лидер на една верска заедница, ќе бидам конкретен, на Македонската православна црква архиепископот Стефан, не може да не се изземе архиепископот од политичката ситуација во земјата. Тој е лидер на најголемата верска заедница во Македонија и тој не може да се изземе, особено заради тоа што живее во земја во која исклучително чувствителни се тие прашања. И не може да
туку така да отиде да осветува темел на крст, а да не размислува за политичките компликации што може да настанат. А уште повеќе се работи за тоа што се прилично свежи, актуелни, дневни, тој секој ден предпоставам ги следи преку медиумите, преку оние што му ги кажуваат работите што се случува и така натаму. И не може да се абстрахира од тоа дека тој ќе отиде таму, а да не размислува за сите последици што може да се случат. Второ прашање кога е во тема која е важна, кога се во прашање символите, поигрувањето со нив, инструментализацијата на символите и така натаму. Ние мораме да признаеме дека во Македонија крстот се доживува како етнички символ. Тој не се доживува како верски символ. Да, окей, не сакам да бидам исклучителен. Има верници во рете тоа, сето тоа. Меѓутоа, политиката наметна кај нас крстот да се идентификува со етничка заедница, што е апсолутно недозволиво. Да не го спомнувам крстот на Водно, од таму тргна целата приказна. А кога се опрашање другите символи, и затоа до некаде не се сложувам со господин Рамадани, ако правилно го разбрав. Значи, тој судир не се работи за два различни символа. Во нашиот случај се работи за два исти символа, кои произлегуваат и кои треба да манифестираат етнички заедници, кога се поставуваат пред нив. И тоа е апсолутно погрешно. Кога е опрашање орелот, конотациите, да. Да, кога е опрашање орелот како символ кај албанците, јас исто така имам едно чувство дека не можам да замислам некој да го окова орелот во бетон. Затоа што јас со сета почит кон албанската националност, кон албанскиот народ, го гледам орелот високо на небото. Не можам да го замислам окован во бетон. Тоа е апсолутно абсурдно. И тие, ја не сум албанец и не се идентификувам така како што тие се идентификуваат со тој символ, но предпоставувам дека има голем дел од нив кои така гледаат на тоа како ја што гледам или како господин Рамадани го оценува како ламарина. И кога застанува пред него, тој не станува повеќе албанец или помалку албанец од влијанието на таа ламарина. Тоа е исто така многу важно прашање. Ние од тој аспект, кога се овие прашања, мора да бидеме чувствителни. Не може лидерот на една верска заедница да се иззема себе си од еден таков контекст и да учествува во едно такво. Апсолутно може да покаже политичка зрелост, духовна зрелост и да најде начин да им укаже на организаторите, оти организатори може да има секојаш, но тој не може да биде ставен во еден таков контекст. Знаете што, една вака метафорична, ќе завршам со тоа и ќе им дадеме шанса и на вас и на прашањето од публиката. У Македонија на дело во последно време се е така наречениот национален спорт сскачки. Сскање. А сскачи има на сите страни. А оние што ги тераат сскачите да го прават тоа се политичките елити. И јас околу тоа немам никаква дилема. Политичките елити ги контролираат сскачите и им даваат секојаш знак кога треба да почне сскањето, во овој случај од верска појдовна точка, и тогаш тие излегуваат на сцена и почнуваат да ставаат орли, ставаат крстови, ставаат разни символи, предизвикуваат разни други настани за да почне сскањето. А од сскањето до она што навистина лошо може да се случи, има само еден чекор. Само еден чекор. Ако овој пат не се случи, и уште еден аргумент во однос на тоа дека е целата работа контролирана, задушница помина, не се вратија шаторите кај крстот. Каде што лидерите на ДУИ, коалиционите партнери на ВМРО, кои беа таму каде што се ставаше крстот, исто така, ги нема сега. Помина задушница, нели за задушница ние ќе ги повлечеме шаторите за да им даеме на православните верници да се чувствуваат слободни во тој период, во тој ден во градот. Помина задушница, не се вратија назад. Таа работа е контролирана и тоа кај нас се прави контролирано. А во тоа здушно им помагаат елитите на верските заедници кај нас. Јас само кратко ќе забележам. Јас лично мислам дека сега тука некако осетив еден занос со политичката ситуација. Извини, вака, ма така ми поделува. Ја така чувствувам дека таа политичка ситуација... Јас мислам дека токму во тоа и разликата што сепак, например, не се согласувам тоа дека во Македонија крстот веќе станал национален символ. Крстот си е
символ на христијанството, без оглед каква бура ќе се случи во одреден период, тој си останува како символ на и во тоа е силата него. Тоа е едно. А второ, јас кога зборев за архиепископот, само накратко да не одземам за другите време, за неговото присуство е израз на неговиот став. Значи, ја не велам дека се треба да се абстрахира. Слободно може да се коментира како што и се коментира, нели? Меѓутоа, неговото присуство е израз на неговиот став. Тоа е тоа, дека тоа во тој момент. Да, ама тоа не им дава на другите. Тоа не им дава. Можеме да го коментираме тој став. И тој став за мене и за поголемиот дел од македонската граѓански ориентирана јавност, која ги предпознава чувствителните прашања, овие чувствителни прашања, е проблематичен став. Особено што градењето на крстот не беше на согласувам. иницијатива на Македонската православна црква, беше на сосема туѓа. Ама тоа нема сосема врска, друга иницијатива. тоа не е толку значајно, како да ви кажам. Јас не знам дали е тоа, и тоа може да се аргументира. Зошто да се прифати веднаш, апропо, мислам, од старт ставот, дека тоа било како што не треба. Јас имам, вака да речем, некои општи сознанија, не дека толку ги следат работите, а меѓутоа, не знам колку е држано до законот кога сите тие работи се правени. Мене повеќе тоа ми пречи што ние не можеме да се договориме за таква работа. А инаку, како да ви кажам сега, лудоста почна многу одамна, не е со овие нешта, но кога ќе дојде и верските чувства кои ќе се вмешат во сета таа лудост, тука веќе појако проблемите излегуваат, се покажуваат. Прашањето на одговорноста е кој ќе ја заврши таа лудост. Ние знаеме, можеме да расправаме и да одиме во далечина што било и кога било. Ама некој мора да покаже дека сака да ја заврши таа лудост, а не дека сака да учествува во поттикнувањето. Да биде тоа што е гаранција. Мора да се дефинира тоа како учествува во поттикнувањето. Не, видете, има доста критики околу тоа појавување на, не знам, на подигање на различни градби на поглаварот на Македонската православна црква, бидејќи главната забелешка е зошто во оваа држава не се постигне еднаш тој услов на поделеност на државата црквата, односно еден неутрален однос на државата кон сите верски заедници и религиозни групи кои што влегува во уставот пред извесен број на години. На тој начин некои препознаваат во тоа некакво фаворизирање. Просто не постигнала државата такво нешто, што да ви кажам. Тоа зар треба да ја... Не велам дека од тој аспект би можеле да еве тоа што го зборуваше Бојаровски, како да најдеме излез од оваа ситуација. Дамир Назири поставува прашање. Благодарам. Добро вечер на сите. Имам две прашања всушност. Едното е до Бојаровски, а другото ќе биде за сите панелисти. Медиумите во едно општество имаат исклучително важна улога и тие вршат јавна дејност, без разлика дали се приватни или јавни медиуми, и имаат одговорност да пренесуваат точни и навремени информации. Каква беше улогата на медиумите во овој последен случај, но и во ваквите слични случаи предходно? Имавме црквата на Водно, имаше пред 2-3 години во 2013 во Вевчани и Струга, многу сличен проблем. Каква беше улогата на медиумите во овие случаеви? И второ прашање, цело време зборуваме за толеранција и дека истата постои на некој начин, но мислам дека она што треба да го разговараме дали постои разбирање. Дали ние во Македонија доволно се познаваме, за да ги познаваме луѓето од другата етничка заедница, луѓето од другата религиозна заедница, за да се разбереме. Да се толерираме можеби и не е толку тешко. Меѓутоа, дали ние имаме капацитети и меѓусебно познавање за да се разбираме? Благодарам. Вие, Дамир, доаѓате од Тетово? Од Тетово, да. Таму сте постојано упатен на соживот. Значи, првото прашање до Бојаровски, другото до сите. Па да, благодарам на прашањето. Добро, одлично прашање, бидејќи и тој концепт и таа сфера на медиумите е исто така сериозен дел од она за која зборував пред малку и која го илустрирав како съскачко општество, и медиумите се дел од тие съскачи. Тоа е. Ние живееме во држава во која сме апсолутно поделени по сите основи. Ние сме поделени по партиска линија, ние сме поделени по етничка линија, ние сме делени по верска линија.
има делби сериозни и во сите останати сфери кои се однесуваат на основните човекови права и слободи. Ние сме поделени по джендер поделби, има секакви поделби. Ние сме длабоко поделено општество. И општество кое јас инсистирам на една ваква слика затоа што ние мора да се соочиме со нашата реалност. Бидејќи соочувањето со нашата реалност е првиот чекор, првата сериозна стапка која треба да ја направиме за да ги решаваме овие прашања. Ако не се соочиме со ова, ако отворено не разговараме, ако ги заташкуваме и пикаме под тепих овие сериозни прашања, ние нема да ги решиме. Затоа ние треба да застанеме сите, и како граѓани, и како институции, и како граѓанско општество, и како политички партии, сите да се погледнеме во огледалото на Република Македонија и да се видиме себе си и да се препознаеме дека живееме во едно такво општество. И на прашањето на колегата, значи на вистина медиумите беа дел од тие што съскаа. Дел од съскачите. Дел од медиумите. Дел од медиумите. Океј, благодарам, да. Значи, се разбира, има медиуми кои се уште одолеваат на овој тип на притисоци, на овој тип на една хистерија која ќе тргне, која ќе се потикне нешто такво. Апсолутно влегуваат во толпите, во оние кои застануваат да бранат такви прашања и тоа го прават дури повеќе од оние што ги иницираат тие прашања. Значи, медиумите и овој пат не беа на висина, не сите, не беа на висината на својата задача. Не препознаа дека овој момент мора да се биде одговорен и како медиум и да се исправат пред таа одговорност и да не подлегнат на тие съскања и да речат извинете, ние ќе ги поставиме вистинските прашања и ќе бараме одговор на нив. Поголем дел од медиумите не го направија тоа. Туку стана делови од хајките и од едната и од другата страна што ги протежираа на оние кои го запалија огнот и сите оние кои шприцаа бензин на тој оган за да биде колку што е можно поголема бучавата, вревата да се прави, да се крева дим и така натаму. Повторно ќе речам. И можеби тука треба да, не знам, да побараме одговори што се случи. Но во еден момент оние што управуваа со оваа криза последната, престанаа да го прават тоа, но јас мислам дека тука сериозно влијание, фала му на Бога, има меѓународниот фактор. И некој тие луѓе ги подбра убаво и им кажа, можеби им го стави огледалото, во кое видоа кон што може и како може да се развива целата оваа работа, да навистина тоа лудило за кое велиме дека е многу старо, но кое може да се претвори во нешто во кое ние едноставно нема да знаеме што се случува. И тоа, велите, додаваат масло на огнот токму оние кои што треба да го имаат пред себе јавниот интерес како прва задача. Колегата спомна јавен интерес. Нема. Поголем дел од медиумите се партизирани, тие се во јаслите на оние што управуваат со нив, ги контролираат, им диригираат, им пишуваат информации и тие тоа го служат само како трансмисија за да ги пренесат тие информации и ништо повеќе. Не ги поставуваат вистинските прашања. Рамадани, ако сакате, можете ви ова да го прокоментирам. Да, мислам, прво би почнал со една дистинкција, значи и кога се работи за верските заедници, па и за медиумите, но и за политичките елити. Значи ние тука не правиме суд, не ги осудуваме нив како добри или лоши и така натаму, туку по мерка на тоа што тие всушност прават за соживотот во Македонија, чувствуваме дека прават некои грешки и на истите ги евидентираме. Да не испадне дека сме сега во некаква инквизиција, па прогласуваме не знам што како или се ставаме на улога на всушност на тие кои ги критикуваме дека прават таква узурпација. И втората дистинкција би сакал пак да се навратам на она што го рече господин Бојаровски. Не мислам дека крстот било когаш би можел да стане некаков врста на национален символ и тоа секако не би било доживеано така откаршие од спротива на тие што се однесува. Во конкретниот случај тоа се однесуваше на албанците кои и во Македонија со помал
со помал посто, но секаде на светот, значи до 1/3 се исто припадници на христијанската вера, исто како што се и муслимани и така натаму, и никогаш нема да го доживеат тоа како етнички символ во смисла на тој другиот, во конкретниот случај на македонецот, туку секогаш ќе го препознават како верски символ. Друго се конотациите кои сакат да се наметнуваат. Јас се сложувам во тоа во дел, доколку некогаш тоа е всушност војна за територии, некогаш е за некакво потенцирање на некое право и така натаму, или освојување на политички позиции во некаков замислен контекст во град Скопје конкретно и така натаму, но тоа се конотации кои нема да бидат исти како во реципиентот, тоест тој од спротива што ги прима. И третото, да се на тоа што праша Дамир како прашање, значи за сите нас, ја пак, значи, не знам дали примети публиката, но го избегнувам зборот толеранција, докрај не се согласувам со се тоа што може да опфати тоа и е контестирачки во овој случај, но за соживотот ние гледаме дека во Македонија има соживот и кажав да се вратам пак на почетокот дека она нашето вековно заедништво произведувало некои кодови, некојаш и предрасуди и така натаму, но има кодови на однесување кои ние ги знаеме како народи. Значи ние можеби сме од ретките се уште не до толку постмодернизирани или модернизирани народи кои знаат што е мало, кои знаат што е капиџик, кои знаат, не знам, разни кодови како се проаѓа, значи како би требало да пројде еден христијанин покрај дворот на џамијата, како еден муслиман проаѓа покрај капијата на црквата и така натаму, значи некои работи кои што сме ги учеле од мало или сме ги знаели, тоа се тие, да кажам, вековни кодови. Но она што нажалост треба пак да се евидентира и да се каже дека во овој случај, значи целото општество, тоест елитата на општеството, вклучително и медиумите и научните кругови не допринесуваат со ништо ова да знаеме повеќе за другиот. И еве конкретно само ќе наведам како илустрација од тоа што знам и што сум успеал да прочитам во Македонија. Ние денеска, значи конкретно сега вака е состојбата, ние немаме преведено на пример анегдотите на Итар Пејо на албански јазик. Не се преведени на албански јазик. И тоа само по себе говори дека тука има една фалинка. Како тоа се случило и така натаму, но знаејќи дека тоа е, значи, како да кажам, добар дел од традиционалното македонство, така да наречам, би требало јас како албанец да имам прилика да читам со што баратат тие македонците во своите кодови или колку препознаваат како народно творештво. И од друга страна имаме многу малку познавачи на религијата, било исламот, било христијанството, од другиот. Конкретно во Македонија, јас знам само за еден албанец кој што има докторирано на Македонската православна црква и толку. Значи, не дека сум многу читан и така натаму, но многу малку, значи, тој посто, па и вице-верса. Значи, многу малку има од луѓето кои се православни христијани и кои ги би можеле стварно да идентификуваат дека Орел нема во Либија затоа што не е исламски символ, туку го има кај албанците. Значи, до толку се мешаат работите. Господин Калпаковски, за прашањето кое што беше за сите. Па добро, во врска со тоа, јас мислам дека разбирањето, толеранцијата може да функционира ако има во позадина разбирање, инаку сама по себе тоа е пропадната работа според моје мислење. Значи не може, толеранцијата, сега малку ќе отидеме во друга област. Јас сум како свештеник тука присутен, ама сега голем дел од работите се однесуваат на политиката, па малце ќе излезам од мојава област и мислам дека е толеранцијата модерен термин на модерните општества и треба да се третира модерно. Значи, ние мислам дека како општество, е така, малце културно да го земеме тоа, како општество сме доста слаби на план на толеранција и на меѓусебно разбирање. И тука мислам дека сме доста ксенофобични, тука се согласувам со Бојаровски дека ние како општество сме доста така затворени и како групи малечки функционираме и претежно нашата склоност е да се пазиме од другиот попрво отколку да комуницираме, да се потрудиме да разбереме, да направиме некој сооднос со работка. Прашањето на Дамир дали се познаваме. Иако, како да кажам, имаме добра база на
за соработка повеќе од многу други општества, но некако сме затаиле во тоа да сега тоа го развиваме. Мене ми се чини дека многу често во Македонија се однесуваме како да сме гледачи на филм, на нешто што се однесува на некој друг. Како да не сме учесници. И таа некако дистанцираност, сега дали во историската позадина може да се, со историската позадина може да се објасни, бидејќи сме биле гледачи, го спомна господинот Рамадани, го спомна ИТРП, јас мислам дека е идеална личност за процена на политичката ситуација кај нас. Бидејќи ИТРП е човек кој што не може сам да функционира, мора да функционира ако има некого над него и тогаш е мудар, тогаш е добар, но вака во основа не е способен за креација. И мислам дека политичката ситуација кај нас многу е врзана со овој лик на ИТРП, како да речам, е актуелен, така што и поддржувам да се преведе на албански. Така. Ми дозволиш мене само за второто прашање? Да. Јас ќе оставам Рамадан и господинот Калпаковски за овие позитивните аспекти и претходни искуства што ги имаме со соживот, а во врска со тоа дали имаме толеранција и разбирање, ќе кажам дека немаме. Пак ќе тргнеме од актуелните настани. Не може да просудиме дека имаме разбирање за овие прашања, ако сакаме да поставиме верски символ, кој јас го идентификувам во овој случај конкретен, во населбата Бутел како поставување на етнички символ, не може да поставуваме верски символ на јавен простор, кој што нема никаква врска со некаква црковна происход. Нема. Се работи за кружен тек, колку што знам јас. И сега таму треба да поставиме крст. А што значи тоа? Дали ние водиме сметка за другите верски заедници во Република Македонија? Дали водиме сметка за атеистите? Во Република Македонија ги има многу. Што значи сега тоа? Значи, треба да го имаме и тоа предвид кога зборуваме исто така атеистите, дека како тие треба да гледаат на тоа. Како тие, мислам дека многу малку ги прашуваме кога станува збор за толеранцијата, за разбирањето и за соживот и атеистите. А во Македонија има доста такви луѓе. И од едната и од другата етничка припадност и од сите други. Така да и околу тоа прашање чисто пак сакав само овие 2-3 реченици да кажам колку да ја илустрирам мојата позиција и пак една слика појасна околу тие прашања. Спасовски Спаса, следам поставува прашање. Добро вечер, поздрав до гостите. Овака, јас повеќе на дебата би отишол отколку на прашање, мада се апсолутно сложивам со многу прашања и дискусии од господата. Иначе сум највозрасен овде кој што гледам, роден скопјанец. Го носам името на прадедо, поп во Свети Ѓорѓија црквата во Чаир и вака сега. Секој ден минувам низ кружниот ток. Соживот од секогаш имало на овие простори. Толеранција, јас би рекол разбирање. Многу говоре и за едното и за другото. Меѓутоа, овдека од секогаш па според популацијата биле полумесецот и крстот, односно православие и исламот. Овие други заедници, па и ние, поголемите заедници, сме свесни дека тука ја има и месечината, ки има некои други символи, ја не ги познам другите вери и така натака. Меѓутоа, кога овие символи ќе излезат од установите, кај што треба да бидат, тога нема толеранција, нема разбирање. И токму, што каже господинот Рамадани, овие луѓе што беа лидери на отварањето на двоглавиот орал во општина Чаир и на крстот поставување камен темелник, тие ги вадат тие символи и прават луѓево да
некои проблеми ствараат кои не им е место. Вие веројатно доаѓате од мешана средина, мислите ли дека овој пат луѓето одговорија на еден Луѓето зрел се начин? поделени. Ќе ги искористам два збора на почитуван екс-генерал, сега пензионер, пред некој ден ги спомна на главна седница на партија на обединети пензионери и граѓани. Вика, орелот и лавот се за мене и за човештвото символи на јакост, на господари на земјата и господари на небото. Меѓутоа, кога се појавија орлиња и лавчиња во земјава, се појде наопаку. Едните пустошат, а другите кај ќе остана најда слободен простор, се спуштаат тамо и прават раздор меѓу народот. За жал, овие орлиња и лавчиња се луѓе кои имаат ум, ама немаат разум, кои имаат очи, а не гледаат, и затоа зборам, битно е символите да си останат кај што им е местото, а не меѓу народот. Дали имате прашање за гостите? Конкретно немам прашање, бидејќи тој Благодарам одговори. тога што се вклучите во дискусијата, тога секогаш е добро дојдено, бидејќи отворено е емисија во која просторот е за граѓаните и за нивното гледање на работите кои претходно се случиле и се издебатирале. Кога зборуваме за соживот и за верска толеранција, на кусо само ќе го спомнам ова што се направи како обид во јануари оваа година со поминувањето на концепцијата за интеркултурно образование. Бидејќи образованието е многу важен дел, значи дали и она што го праша Дамир, дали децата ќе се запознаат меѓу себе во текот на тој образовен процес како мали, или ќе се случува ова што се случува неколку години наназад, тие додат во различни смени, да не се гледаат воопшто меѓу себе, а тоа пак се направи за да се избегнат некои претходни инциденти на физички судари помеѓу младите луѓе. Има едни интересни податоци кои би сакала да ги споделам и со јавноста во предговорот на оваа концепција за интеркултурно образование која што ја предложи Министерството за образование и е во соработка со Кралството Норвешка. Значи, во оваа концепција стои дека дел од наставниците и родителите го поддржуваат постоењето на етничките смени, значи во ред децата да не се гледаат додека одат на училиште едни наутро, едни попладне. Речиси половина од учениците изјавиле дека во изборот на пријатели битно им е тие да бидат од иста верска и етничка припадност. Половина од испитаните наставници и 20% од родителите забележуваат прекриени тензии на етничка основа меѓу учениците, но не видливи тензии, и социјалната дистанца на наставниот кадар кон припадниците на другите етнички заедници е доста голема. Значи, ова е едно навистина клучно прашање. Предходната стратегија која што требаше да доведе до соживот од мали нозе па натаму, не успеа, запна на предлогот да учат албанските дечиња од прво оделение македонски јазик, потоа дојде и контрапредлог и се престана. Дали очекувате оваа концепција да даде некој резултат? Бојаровски. Знаете како, не искам да звучи стереотипно, но се плашам да не биде и ова уште еден од пропаднатите експерименти во образованието. Затоа што јас мислам дека ние соочени со овој сериозен проблем кој јас вака драматично го истакнувам, за да ги совладаме искушенијата, предизвиците, проблемите што ги имаме, треба многу повеќе да се работи и уште многу време да помине додека се разрешат овие прашања во една позитивна смисла. Во таа смисла не е доволно само образованието за кој концепт некој кој треба, не знам како се нарекува сега, но за кој гледаме дека истражувањата покажуваат длабока поделеност. Да. И се уште има недоверба кај половина дека не би сакале да бидат во мешани паралелки или да учат во исти смени, или кај наставниците исто така гледаме забележителни стравувања, предупредувања што произлегуваат од стереотипите кога се овие прашања во предвид, што значи дека само ако тоа е единствениот модел да образованието ќе реши се, тоа е сосема погрешен концепт. Ние треба да почнеме да го правиме она што пропуштивме да го направиме кога го донесувавме уставот во раните 90-ти години,
кога ја основавме независна Република Македонија, кога требаше со уставот како почеток, а потоа и со целиот таков концепт да градиме граѓанско општество, а не општество на етнички заедници. Значи, тоа е сериозниот пропуст што е направен. Од таму сметам дека следниот чекор, значи ова треба се почне да се прави. Затоа велам кај нас, кога зборуваме за известно разбирање и толеранција, моделите за тоа како успешно треба да се прави, можеме да го најдеме во дел од организираните активисти и здруженија во она што го нарекуваме граѓански сектор. Таму имаме неколку битни оази, битни примери од кои може да земеме сериозни искуства кои потоа треба да се применат. И тие не се доволни сами за себе. Значи, ние треба да го правиме тоа што треба да дефинитивно да седнат сите во Република Македонија, политичките елити пред се, но се разбира со големо учество на граѓаните кои гледаме последнава година навистина станува прилично влијателно, да почнеме да градиме граѓанска држава, граѓанска Република Македонија, во која нема да има предоминација на било која етничка заедница, во која граѓанинот ќе биде на врвот, во која од граѓанинот, како што се вели во уставот, произлегуваат и на граѓанинот му припаѓаат сите привилегии од државата. Од таму, следниот чекор кој треба да се направи е да се изземат верските заедници од уставот. Македонија и со уставот да се декларира како суштински секуларна држава. Како суштински секуларна држава. И во таа смисла, кога ќе почнат сите тие работи да се градат, ние ќе почнеме да создаваме еден амбиент во кој тогаш овој тип на образовни концепти ќе имаат некаква смисла и ќе бидат дел од целиот тој системски напор кој треба да се спроведува. Доминантно во сето тоа треба да бидат човековите права и слободи. И таму лежат сите одговори на нашите прашања. Вие не можете денеска да се декларирате дека сте секуларна држава, дека сте подписници на сите декларации за човекови права, дека сте ги подпишале, дека декларативно дека ги подпишувате, а во земјата да не ги почитувате тие права на верските заедници, на сите припадници кои сакаат да се организираат. Да не заборавиме, во Република Македонија постои една православна Охридска архиепископија заедница која последните 14 години нема ден да не е гонета по судски пат или со насилство преку медиумите и така натаму, само заради тоа што припадниците на таа верска заедница се определиле на еден поинаков начин, односно на суштински начин, бидејќи тие се единствената канонска православна црква призната во Република Македонија, да ја практикуваат нивната верска припадност. И кога имате таква ситуација во која не се толерира тоа, кога тоа политички се гони, ние не можеме да разговараме за тие за прашања од овој аспект, а да не ги имаме предвид сите тие аспекти. Затоа велам, граѓанско општество, почитување на човековите права ќе не доведе во тоа тогаш овие концепти во образованието ќе добијат суштина и ќе добијат смисла и тежина. Иначе сами по себе додека живееме во ваков амбиент нема решение на тие. Граѓанските организации ги спомна Бојаровски, има еден податок, односно сите знаеме дека тие се повеќе финансирани од странски програми, што може да води кон заклучокот дека овие меѓуетнички односи не се на приоритетната листа на државата за решавање. Па изгледа така практично, но не би требало да е така, посебно што ние нели имаме цел, како се вика, секретаријат за спроведување на рамковен договор и тој колку години функционира, би требало до сега веќе да ги разреши овие некои елементарни проблеми. Мислам, недозволиво е во едно вакво општество, јас пак да се критикувам, во која велиме дека има соживот, има традиционални кодови и така натаму. Вчера имавме кроника во една албанска телевизија дека наголемо се бришат албанските написи во некои македонски средини и вице-верса. Чисто јазикот ги смета, ова е нова појава. Значи ова не било во Македонија и на крајот останува само англискиот збор да пишува, не знам сега. Значи карикатурирам за Битола и така натаму. Да, значи тоа. И второто што сакав да го кажам, значи не ја знам до крај ова програмата последната на Министерството за образование, но мислам дека една образовна програма пред се би требало да биде целосна. Во смисла не можете вие да сакате да импозирате парцијални модели за, не знам, за основно школа, а од друга страна да наговестувате два нови паралелни универзитети, како што
што беше случајот со овие најавените, не знаеме дали ќе се формират или не, но два универзитета, Мајка Тереза и Дамјан Груев, се универзитети кои на големо од политичките елити се промислуваат како некакви, не знам, бедемштини, академски бедемштини на македонското или албанското. И другото што повеќе е истото, значи првото е треба да биде целосно решение и другото автентично решение. Што мислам под автентично решение? Мислам на тоа дека ова нашето искуство не може, значи, од никаде да се подобри од надвор и треба да смислиме. Значи, ние имаме ваква состојба во Македонија која на изглед, значи, изгледа дека е лоша, да кажеме, зашто произведува голема поделеност. Тоест, кај нас најголемите заедници се различни, значи, и по јазик, и по писмо, и по вера, и по националност. И тоа, гледано вака, значи, произведува една елементарна фрагментарност. Но знаејќи ги искуствата, неве, например, ако се споредиме со најблиските во Босна, каде што, не знам, писмото беше исто, јазикот беше исто, можеби и националната припадност и така натаму, но чисто само од некои други аспекти луѓето таму повеќе се испокара отколку ние што не сме се зимале или не сме се мешале многу едни со други, но врз база на ова, значи она што може ние да евидентираме како слабост, истото може да го претвориме во предност со едно автентично решение. А мислам дека дел од такво решение е она што го кажа господинот Бојаровски, време е ние да градиме еден супраидентитет на граѓанска нација во која нема да биде важно другите припадности пред една припадност. Ова е посебно важно, значи посебно важно е, како што знаете вие, во безбедносните служби, во институционалното функционирање и така натаму, мора секој, значи пред кога ќе дојде секој граѓанин во шалтерот, да пред себе да гледа службеник на Република Македонија, а не таму да го гледа, не знам, непријателот или пријателот, што досега е случај и тоа влијае. Значи тоа е елементарно. Мојот прв контакт со државата, ако е необичен или ако е непријателски, како што е на многуте граѓани, не знам, со ова пријавувањето, безпотребното пријавување на данок на УЈП и така натаму, веднаш, значи тоа станува фрустрација и ја не можам да бидам пријателски расположен со една држава која бара безпотребно папири или друга која бара, значи, фирма приватна, било тоа да е за струја или за телефон, која ми бара пари и јас чекам на ред да им дадам пари. Она што е важно во овој супра, да го наречеме граѓански идентитет и кој што се сложувам пак, значи дел од граѓанските иницијативи го наметна. Значи сите овие и ова политика и претходната во образованието која се викаше како коезија не успеа да ни произведе искуство во Македонија како што ни произведе на пример студентскиот пленум. Студентскиот пленум, значи од почеток до крај беше двојазичен, што не е случај, значи скоро со ниедно, не знам, не министерство, туку и локална заедница не е до толку успешно двојазично, чисто да не се осеќа никој обесправен. Значи ни тој што зборува македонски јазик, ни тој што зборува албански јазик, а ние имавме прекрасно едно такво искуство кое беше плод на не знам, некои млади ентузијасти, студенти и така натаму, и тоа ни се случи нас без никаков напор, без никакви странски пари, без никакви, не знам, домашни напори, значи беше плод на една конкретна сплотеност за здружена акција и мислам дека тоа секојдневно се повторува во Македонија, кој ние не го знаеме, дали во бизнисот, дали во други соработки, а тоа не го гледаме во медиумите, кои освен што некој дел од нив се сскачи, да не заборавиме, дел од медиумите, значи поголемиот дел на медиумите се нецелосни. Значи вие имате медиуми на албански јазик или на македонски јазик кои мислат дека се доволни сами во себе. И вие имате ситуација денеска, значи просечниот, дури добро информираниот македонски граѓани, на пример од културен аспект, нема да знае кој е елита 5.
А Елита 5 е светски бренд, да кажеме, на една рок група која албанците, не само тие во Македонија, туку сите албанци ја слушаат, не знам како, и човекот може да ни пројде, тој, не знам, рокерот или не знам, куварот кој што живее во Данска и е, не знам на колку насловници на Time, луѓето до некоја година не му беа слушнато име, само затоа што е тој албанец. Кога спомна дека тој јаде граф Тетовски, дека го смета тој и така натаму, значи одеднаш го препознавме, на пример, Рене Реджепи и така натаму. И го идентификуваат како македонец. Добро, не е проблем. Но во едно такво граѓанско општество за кое вие зборувате, веројатно повеќе верата и етничката припадност нема да бидат мотиви за инциденти како ваше завршеното излагање вечерва, господин Копатос. Да, па еве се, јас така, баш убава тема дојде. Оти сега, јас сум сепак свештеник, така некако пола од, иако допираат општествени прашања, доста допира и политички, намерно се воздржувам да коментирам, ама значи јас црквата ја доживувам како една права интернационала, така и постаната како права интернационала, и мислам дека таа функционира најдобро во такви некои услови. Особено ќе кажам дека во историјата е познато дека црквата функционирала добро, за чудо, во периоди кога владееле цареви кои што не биле многу побожни, значи не се занимавале многу со црквата. Тогаш кога се обидувала политиката да ја, како да речам, да ја постави некоја мерка на верата, тогаш настанувале обично и проблемите. Би било подобро на црквата. И би било подобро на црквата, мене лично секако како личност да кажам. Мене лично, јас сум застапник, веќе излезам од тоа, како политичко бите. Значи, јас сум застапник на тоа дека треба во едно модерно време да се гради едно модерно општество граѓанско и после да се бориме со аргументи кој е, каде, што е, како, бидејќи, еве пред емисијата така споделивме, јас се чувствувам дека се наоѓам вака доста време во едно исчудување феноменолошко во последниве месеци, можеби година и повеќе. И веќе сум заморен од тоа ловење на разни феномени, ваков феномен, онаков феномен. И чувствувам потреба малку од креативност во општествениот живење, од, како да речам, една потреба за градење, една потреба за разум, за мислење, за интелигенција. Така. И мислам дека тоа би било добро решение. Тоа би било интелигентно решение да се направи едно добро граѓанско општество без овие вмешувања. Поделби, да. Ви благодарам, на крајот се согласивме сите. Простори на луѓето да, како што треба религиозноста си ја, така, па каква и да биде. На верници. Да. Отец Калпаковски, Османот Рамадан Рамадани, Зоран Бојаровски, мој колега, ви благодарам вечерва што бевте во емисијата Отворено. Ова недела ќе се случува доста работи на политичката сцена. Следниот понеделник, кога е нашата следна емисија, е околу еден месец откако се одложија предвремените избори. Дали нешто од реформите се заврши, поради кои тие и се одложија, ќе анализираме тогаш. Следете ги политичките настани во текот на овај недела. Поставувајте ги вашите прашања на профилите на Отворено на социјалните мрежи Facebook и Twitter или сојавување на телефонот 077 508 843, а ние ќе го организираме вашето присуство во студиото. Ви благодарам на вниманието и пријатна вечер.